комисијата и ценетите гости кои што дебатираа за овие прашања не подучија, и тоа го знаевме, дека нарушувањето на демократските процеси, антидемократските влијанија, ширењето на дезинформација, дискредитирањето на политичките лидери и политичките носители на функции во државите, се и текако една од алатките на хибридните закани и представуваат еден сериозен не само политички, туку и безбедносен проблем за државите во кој што се чувствуваат тие надворешни влијанија. Не потсетија дека се додека изборите во Соединетите Американски држави не го покажа и не го потврдија руското влијание, дури и американците не верувале до толку изразените начини на тоа како надворешните влијанија можат да сменат политички текови во државите. Меѓутоа, не потсетија дека тоа не е случајот со Грузија, не е случајот со Црна Гора, не е случајот со Република Северна Македонија, која што поминуваше и поминува на исто така сериозни реметења од надвор, преку секако алатки кои што опфаќаат и легални и нелегални механизми.